Во чест на Денот на наставата на турски јазик, 21 декември, Општина Гостивар организираше средба и дружење со пензионирани наставници Турци. Некогашните наставници во паралелките на турски јазик со гордост и возбуда се потсетија на деновите кога предавале во училиштата и упатија порака за достојна почит на кадарот кој дава знаење, но и ги воспитува децата. Ваков начин на одбележување на празници врзани со просветата стана традиција во Гостивар. Ние веќе од 2019 година ја започнавме оваа традиција на 7 март да се видиме со наставниците Албанци, на 24 мај да се видиме со наставниците Македонци и на 21 декември, кој е ден на турската азбука, да се видиме со пензионираните наставници Турци. Денеска, поради пандемијата 2020 година не успеавме ова да го организираме. Денеска го славиме заедно денот со професорите и наставниците по турски јазик кои што се пензионери. Чисто да прикажеме чест кон нив, да кажеме дека имале света професија која што е најбитна од сите други професии, да се видиме и евентуално да разговараме за убавите моменти од нивниот живот и нивната работа. Во знак на благодарност за искажаната почит, наставникот во пензија Бедри Нуредин на градоначалникот му подари авторска книга, монографија за гостиварска Долна Бањица. Çok teşekkür ederim. Ben Arnavutçayı pek güzel bilmiyorum. Onun için Türkçe konuşacağım. Сакам да искажам голема благодарност за укажаната чест и почит од страна на Општина Гостивар и градоначалникот Арбен Таравари. Организирањето на оваа средба за нас значи дека не сме заборавени и дека нашата работа е вреднувана на вистински начин. Во оваа прилика, во знак на благодарност, би сакал да ја подарам мојата книга, монографија за Долна Бањица. Денот на настава на турски јазик во Македонија се одбележува од 2007 година и е национален празник на Турците. Датумот е избран во чест на почетокот на наставата на турски јазик на 21 декември 1944 година во Основното училиште Тефејус во Скопје.